Уште една убава приказна за археолошкиот музеј, за тоа како се одбележа Денот на музеите во продолжение од нашата Софија. Музеите го обединуваат поделениот свет, е мотото на овогодишниот Меѓународен ден на музеите. Како во времето на кралевите, како во периодот пред нашата ера, уметноста се спојува со историјата и ги доближува сите луѓе на едно место. Вака Националниот археолошки музеј на Македонија го одбележа Меѓународниот ден на музеите. Настанот започна со разгледување на нумизматичката збирка, која опфаќа повеќе од 31.000 монети, изработени од злато, сребро и бронза. Вечерва по 7 години ја отвораме за посетителите постојаната нумизматичка поставка. Се работи за постојана поставка во која што се изложени околу 10% од нумизматичкиот материјал кој што го чува Националниот археолошки музеј. Ние чуваме некаде над 35.000 монети, од кои што во постојаната нумизматичка поставка изложуваме 2500 монети, почнувајќи од шестиот век пред нашата ера, па се до годините на владеењето на османлиите на овие простори. На настанот неизоставен дел беше и модата. Проектот „Модата низ минатото“ направи ретроспектива на тоа како луѓето се облекувале пред многу векови. Дел од моделите за оваа ревија беа и лица од Здружението на лицата со попреченост. Воедно вечерва ќе го промовираме и проектот „Модата во минатото“ на колешката водич едукатор Марија Димишковска. Се работи за проект кој што преку модели изработени од страна на модниот креатор Никола Евтимов и неговите студенти од Институтот за мода Изет Цури, преку истражувања и предмети кои што се наоѓаат во нашата постојана музејска поставка, кои што сведочат за тоа како луѓето се облекувале во минатото, ќе бидат презентирани 12 модели од праисторијата, антиката, средниот век и османлискиот период, односно периодите кои што ги презентираме во нашата постојана музејска поставка. Кога уметноста се спојува со минатото, а притоа ги поврзува и различностите, можеме само да се надеваме дека ќе оставиме подобар свет за идните генерации.